Со три награди под рака се вратија вчера членовите на културно-метничкото друштво Гоце Делчев од Краков, Република Полска. На меѓународниот фестивал Краковјани во кој учество зедоа културно-метнички друштво 20 држави и 20 ансамбли од Полска, нашите играорци ја зедоа престижната награда Гран-при од публика, а втората награда со која што ќе се гордее културно-метничкото друштво е постер на фестивалот за наредната година. Третата награда е директно учество без конкурирање на наредното издание на фестивалот во Краков. Културно-метничкото друштво Гоце Делчев од Делчево во периодот од 27 јуни до 3 јули беше представник на Општина Делчево и Република Македонија на меѓународниот фолклорен фестивал Краковјани во Краков, Република Полска. Импресиите се големи, значи сето тоа што го доживеавме не можеме да го раскажеме, бидејќи тоа само треба да се доживе и да се почувствува. Имаше повеќе од 20 држави учеснички и преку 20 ансамбли од цела Република Полска. Многу интересен спектакл беше што на 30-ти на главниот плоштад во Краков требаше да се постигне рекордот на Гинес. Меѓу кои, значи, преку 40 културно-уметнички друштва беа на големиот плоштад во Краков и тоа беше едно големо доживување, а потоа беше и прогласувањето на групите од државите учеснички кои споделија неколку награди. Меѓу наградите, значи, ја спомна и Република Македонија. Културно-уметничкото друштво Гоце Делчев од Делчево сето тоа го доживеа со големи овации. Тоа беа големи овации кога кажа дека Република Македонија ја понесе големата награда Гран-при од публиката и уште една награда културно-уметничкото друштво Гоце Делчев од Делчево понесе во Краков награда за постер на фестивалот. Третата награда е сме поканети до година, 2013 година, да бидеме гости на тој фестивал. Затоа сега ги оставивме малку до одморот и на 19-ти вечер патуваме на меѓународниот фолклорен фестивал во Бургас во Република Бугарија, а повраќањето на малите членови на културно-уметничкото друштво Гоце Делчев од Делчево ќе патуваат во збртимениот град Јагодина во втората недела од август и потоа следуваат настапите во Симитли и имаме уште многу други настапи. Во друга прилика нашите гледачки бидат известени. Инаку фестивалот Краковјани има долгогодишна традиција. Оваа година ја прославија јубилејната 60-та. Настанал по иницијатива на Хана Јордана, градоначалничка на Општина Краков, која починала пред 10 години. Фестивалот има големо реноме во Краков. Сите учесници во него имале средба со председателот и градоначалникот на Општина Краков, кој им ги доделили и наградите на најдобрите, меѓу кои културно-уметничкото друштво Гоце Делчев.